Добро вечер, почитувани. Ова е емисијата Импромт. Денеска ќе зборуваме за шахот, дали како спортска игра, дали шахот колку допринесува во менталниот развој на децата или поврзаноста на шахот и децата. Благодарение на шаховската школа Ласкер, еве во Охрид имаме талентирани дечиња кои што навистина добро се носат и се борат, можам да кажам, и со многу поголеми од нив и одлично ги совладуваат тајните на шахот. Токму за шаховската школа Ласкер и за тоа како и каква игра е всушност шахот, ќе зборуваме со еден од тренерите, Борис Лушевски, и тука е Константин Лушевски, кој што е добитник на многу награди, на многу надпревари на кој што учествувал како член од шаховската школа Ласкер. Добро вечер, добро ни дојдовте. Добро вечер, добро ме најдовте. Еве, со Константин нешто подоцна ќе поразговараме за самата желба и за тоа колку надпревари има досега учествувано и што значи шахот за него. Но, еве, може би на почетокот на емисијава треба најпрво да представиме ова шаховска школа, колку време постои, зошто идејата токму и во Охрид да се формира, сметате ли дека има доста талентирани деца и дека токму поради нив се формираше и оваа школа? Така, значи, ние постоиме од 2011 година. 3 септември почнахме за прв пат. Со почеток на школска година. Така, со школската година, пошто така и не беше наједноставно, да речеме. Идејата цела беше, како председател на Сдружение на математичари, гледајќи го потенцијалот кој што дечињата го имаат во математиката, а бидејќи шахот е една логичка игра кај која што треба развивање на логичките способности, когнитивните способности кај дечињата, и од самото тоа дека моето дете од 4 години веќе пројави интерес да игра шах, јас во соработка со Шаховска федерација на Македонија, генералниот секретар Иван Кочовски, кој што на почеток и доста ми помогна во самото осознавање и предавање, едноставно пренесување на знаењата за шахот, се решивме да отвориме во склоп на Сдружение како секција посебна која што се бави со шахот. На почеток, нормално почетоци беа доста тешки, да речам, ние немавме никаков инвентар, немавме ни шаховски табли. На почетокот почнавме со една шаховска табла. Првите 7 часа, да речам, цел септември, одеше на тој начин, потоа изнајдовме донатор од Америка, кој што идејата му се допадна едноставно. И првите шаховски табли, првите 10, ги набавивме со негови средства. Се уште, да речам, не сме комплетирани во тој однос, бидејќи шахот не се игра само со шаховска табла и фигури, мора часовници. Минимум имаме во моментов, располагаме со 8 дигитални часовници и 4 имаме аналогни часовници. Дел ни се донација, дел ги купуваме сами, се снаваме едноставно за да напредуваат дечињата, бидејќи во овој период, да речам, од кога постоиме, им зададовме доста први места на најголемите клубови Алкалоид и Гамбит. Им ги мрсиме сметките, да речам, во сите категории, особито во најмалите, бидејќи и наши членови се и најмали членови. Најмногу имаме до 10 до 12 години. Додека во повисоките категории, каде што нормално и заради периодот на кој што ние постоиме, имаме само еден учесник до 18 години, само едно детенце во категорија до 18 години. Така да, во тој поглед, доста сме напреднале, да речам, бидејќи дечиња кои што сме ги зеле од нула, сме ги направиле да бидат прваци на Македонија во своите категории. Минатата година имавме првак до 8 години, трето место имавме до 12 години. Четврти, петти места, нормално 12 години веќе, каде што од 14 години, каде што веќе треба повеќе и разбирање, тактики, разработување. Тука сме и послаби, да речем, бидејќи немаме професионален тренер кој што би ни помогнал. И јас и Методија сме, Методија е повеќе од мене, да речем, тој е веќе навлезен доста во шахот. Има и свој рейтинг, учествува и на турнири, додека јас сум за помалите категории, а ние почетните категории. И нормално,
дека напредок не може да има, доколку немате и врвни шахисти во својот клуб, едноставно во средината, кои што ќе го пренесат своето знаење. Принудени сме да речам првакот на Македонија во женска категорија, Јана Ангелковска, која што заради неможноста ние да ја овозможиме да оди на Европско првенство, ја презеде Алкалоид. Бидејќи, за да се оди на едно Европско првенство кое што трае 9 дена, потребни се и финансиски средства. Ние како клуб и како општина немавме слух, немавме можност да ги обезбедиме. Алкалоид со радост ја пречека со отворени раце при своји, да речам. И во моментов и тренира со мини тренер, кој што е само за нејзе. Значи, часовите ги држи три пати неделно, по час и половина до 2 часа. Зато има за да има напредок. Так, за да има успех. Чисти респект за овие деца кои што еве во денешно време, кога на нивна возраст може би 99% од нивните врсници се одлучуваат за Кантер, за GTA или не знам која друга игра на компјутер, тие се одлучуваат за шахот. Константин, кога почна? Зошто шахот го одбра? Кој ти ја внесе ова љубов? Со кого играше? Со тато, со дедо, со кого? Почнав да играм на 4 години. Ми се виде шахот дека е многу интересен и на почетокот играв со мојот дедо. Така. Математиката ти оди повеќе од одлично. Сигурно, така? Го вежбаш и дома, значи покрај тоа што одиш во клубот постојано, така редовен си од членовите, вежбаш и дома, со кого играш дома, значи мора континуирано вежбање за да си има успех, така? Да. Дома играм повеќе со компјутерот. И таму учам повеќе работи, зашто дома со татко ми немам толку време да играм, па затоа на компјутер во соба. Значи ги комбинираш и една и друга варијанта, но која е подобра кога ќе имаш пред тебе противник или и со компјутер е добро? Па кога ќе имам пред мене противник, така е подобро. Така, која е твојата најдолга партија која што си одигра? Па на државно првенство играв скоро 3 сати. И тоа е многу долго за еден шаховски Так. Си гледаш ли и во иднина како врвен шахист? Па, сакаш да продолжиш со ова, така? Да, ама како хоби сакам. Како хоби? Да, не сакам да сосема професионално сакаш нешто сосема друго. А кажи ми на кој надпревари беше? Последно, ево, и ми носиш и некои благодарници и награди, така? Да, на надпреварот на Умовски Гурче, училиштето на Умовски Гурче, се одржуваше еден турнир, ритингуван турнир. На тој турнир до 12 години бев прво место, а вкупно на турнир бев 11-ти. А кажи ми со твоите другари во школа, сигурно разговарате, им кажуваш како е со шахот, има ли некои кои што те сакаат да се приклучат на оваа школа благодарение на тебе? Па да, има многу кои сакаат и ме прашуваат кога, так, каде има шах за да се приклучат. Така, а можеш да им пренесуваш, нели, од таа позитивна енергија таму која што имате, за да ги прилучиме што повеќе дечиња на шаховската школа. Колку членови има? Во моментов, сега возраста веќе ја споменавме, но е уште еднаш од колку години се почува. Во моментов, значи имаме 19 дечиња. Најмладиот член е Јован Ангелковски, кој што беше првак лани на до 8 години, а има само 6 години. Значи, едноставно беше и изненадување, искрено. Никој не очекувавме дека минатата година во јуни, дека ќе успее, тогаш 5,5 години имаше. Етенцево, дека ќе успее да ги победи врсниците своји од Скопје, кои што тренираат по 3-4 пати во неделата, а ние тренираме, да речеме, само 2 пати, и тоа Јован почна негде од февруар месец. Така беше изненадување, дури и родителот беше многу изненаден, рече дека не го пуштивме на европско, премногу мал, потребни средства. Иако беше прво категоријата, не го пуштивме на Европско првенство да ја представува Македонија. Иако имаше право. Значи, се повеќе докази од ова што го потенцирате и кажувате дека имаме навистина талентирани деца. Знаеме ли да ги препознаеме? Треба ли сами да се пријават? Вие ги откривате? На кој принцип оди? Значи, дека имаме талентирани, докази и тоа што, да речеме, во склоп на
Сдруженията, како Сдружение на математичари, бидејќи ги водиме и надпреварите по математика, наши представници секогаш се скоро во екипата од Охрид, да речам. Секогаш се представници на екипа, во екипата на Македонија, која што ја представува държава дали за европскиот, балканските математички олимпијади. Минатата година имавме две девојчиња, кои што ја представува Македонија од Охрид, Христина Митреска и Јана Димовска. При тоа Христина Митреска и доаѓаше во шаховскиот клуб Ласкер, доаѓаше цели 4 години. Сега во моментов не доаѓа, нормално со самата возраст се менуваат афинитетите, желбите, па додека и можностите, бидејќи искрено математиката бара голем напор, големи откажувања. Таа се одлучи да оди на преварите по математика, каде што морам огромна материја да помине, за да може да постигне некаков успех. И тука секако е пресудно времето. Може би и заради тоа не доаѓа на шах, меѓутоа, еве, си има напредок во математика. Најдобар период за почеток, да речам, негде 4-4 и пол години, кај што ќе се всадат оние елементарни знаења, да не се бара премногу, доволно е да научат поставување на шаховската табла, незино читање, потоа да знаат движење на фигурите, додека со самиот период на доаѓање веќе се напредува знаењата, иако малце поинако се почнува со шахот, се почнува од крајот, да речам, од завршниците, елементарните завршници, па дури потоа се учат стратегии, тактики, комбинаторики. Јас не верувам дека било кој од нас, кога и да е во животот, не седнал барем една партија шах да одигра, ако не друго барем да научи која фигура како се движи и до каде може доди. Е, тука веќе е пресудното кој каде продолжува, дали останува таа љубов кон шахот или пак не. Кажавте дека во клубот имате таблино недоволно, кажавте дека ви требаат и други основни нели услови за да може да се функционира нормално како клуб. Во моментов, каде ви се просториите, значи работите каде во склоп на основното училиште нели? Да, благодарение на тоа што јас там работам. Така, се користат и тие простори. Ги користев тие простори, ги, да речам, во склоп на Сдруженијето со Фондација од Америка беа преку проект оспособени, бидејќи се подрумски простори, беа руинирани во 2010 година. Летото ги оспособив со помош на една америчка донација и во истиот простор се одржува продолжен престој во училиштето и како резултат на тоа дека јас бев доста ангажиран во нивно опремување, да речам, и ставање во функција, тие и ден денес можам да ги користам во вечерните часови од кои ќе заврши наставата. И тука се наоѓаме во моментов, имаме две простори кои што ни се доволни во моментов. Тие простори, да речам, знаете, мора одржување. Во моментов ни треба реновирање повторно, пошто подруми, влага, меѓутоа толку ни се можностите. Ако изнајдеме, да речам, со разбирање и од училиштето, да можеме нешто да реновираме, ке реновираме. Ако не, во тие услови ке продолжиме да работиме додека работиме. До сега училиштето во сите наврати не излегло во пресред, тоа морам да го кажам. Значи, до 2015 таму ги организиравме општинските надпревари во шах, кои што ги правевме за сите основни училишта во градов. Спортската сала ни беше без никаков проблем дадена на користење, инвентар, столчиња, маси. Од минатата година веќе не го правиме општинскиот надпревар, правиме меѓународен надпревар Ласкер. Со тоа што сакавме да го подигнеме нивото, бидејќи во Македонија до минатата година и немавме надпревари каде што може млади шахисти меѓусебно да се надпреваруваат. Ние имавме турнири од отворен тип, open што ги викаат, каде што ученик од 8 години требаше да седне да игра против некој велемајстор или интермајстор или кој што има 40-50 години. И сега замислете го како ќе му е чувството на тоа дете кога против себе има некој велемајстор. Нормално дека ќе биде трема, дека ќе биде едноставно ќе биде изгубено. Знаејќи ја таа состојба, со договор со Шаховска федерација, со секретарот на Шаховска федерација на Македонија, решивме да направиме турнир, кој што мислевме дека
ќе најдеме најискрено разбирање и од локалната, и од приватни стопанственици, дека ќе можеме да го направиме на повисоко ниво, со многу големи награди. Меѓутоа, немавме разбирање никакво, ни од локалната се јавија ситни спонзори кои што дадоа минимални средства за да можеме да го организираме. Наградниот фонд изнесуваше целиот награден фонд 26.000, што е, да речам, испод секој ниво. Меѓутоа и покрај тој награден фонд ја имавме 62 учесници, од кои што имавме доста учесници од надвор, имавме од Бугарија, од Албанија, од Србија, имавме учесници од Турција. Презадоволни се вратија, морам тоа да го кажам. Најава имаме за ова година дека особито от Србија и од Бугарија дека ќе дојдат во многу поголем број. Е сега тука повторно ќе се сретнеме со проблем на организирање бидејќи ни треба и сместувачки капацитет, меѓутоа и простор, хотел со две сали каде што ќе може едната сала целосно да биде земена за користење на потребите на турнирот. Кога ќе се наместат шаховските табли да не се собираат, едноставно тие да бидат поставени и тука само да се игра. Големите хотели барат големи пари, а ние како турнир кој што ќе мора да биде за дечиња, мораме да одиме со некоја цена кој што ќе е примамлива за да дојдат во поголем број, бидејќи не доаѓа само играчот, мора да дојде и родителот. 5 дена или 7 дена се доста средства кои што треба да се издвојат. Во моментов размислуваме да сме надвор од Обштина во Охрид, пошто ако Обштина Охрид не е заинтересиран, бараме други алтернативи. Се уште траат, да речеме, размислувањата кај да биде, што да биде. Начелно ставен е, значи, турнирот во календар на Шаховска федерација на Македонија. Треба да биде октомври месец. Е сега само не се знае датумот заради, да речам, ангажираноста на судиите, бидејќи ние имаме само двајца интерарбитри кои што можат да го спроведат турнирот, кои што мора да бидат од меѓународен и да бидат признат од ФИДЕ, Шаховската федерација на светов, Светска шаховска федерација. Еден од нив мора да биде на турнирот за да биде рейтингуван и да биде признат од ФИДЕ. И зависи од тоа кога тие ќе бидат слободни. Обично ќе биде најверојатно околу 11 октомври, со тоа што бидејќи 11 октомври ова година паѓа во вторник, мислам. Дали ќе биде неделата на средина да биде или ќе видиме, тоа се уште се размислува и заради тоа и не е дефинирано дали ќе биде во друга општина или кај нас заради сместувачките капацитети кои што преку недела во другата општина, да речам, која што се понудија, се поголеми шансите да се сместат преку недела отколку да се смести за викенд. Така. Со работка со клубови кои што ги имате, добро во Македонија веќе кажавме, колку клубови постојат и дека имате добра соработка и се надпреварувате нели на државни првенства кога ќе се оди, но со клубови вон Македонија. Ги споменавте од Бугарија, од Турција, оние кои што дојдоа кај нас, значи има некоја соработка. Верувам дека ти има многу подобри услови отколку оние кои што ги имаме ние тука. Па добро, во Македонија можам да кажам дека само два клуба имаат изврсни услови за работа. Едниот е Алкалоид, кој што беше нели светски шампион во шах, екипен. Потоа Асибо од Скопје, Гамбит Асибо. Меѓутоа, другите едноставно, па и немаме професионални клубови кои што се други во Македонија, другите се аматерски, на принцип само за првенството, играат лига и толку. Ние од минатата година презадоволни беа од АСНФЦ, шаховски клуб од Бугарија. Се договоривме дека ќе имаме соработка. На два пати се обидовме, тие имаат професионален тренер кој што работи со младите категории. Договорено е да имаат предавање, да има одржи предавање, меѓутоа по Skype. Е сега најголем проблем беше временскиот период. Ние почнуваме после часови, бидејќи просторот кој што го користиме не можеме да го користиме пред 19 часот.
ние почнуваме 20 часа со нашите термини за работа со учениците, додека тие работаат од 4 до 6 часот. И тој период ни е проблем за да воспоставиме некаква соработка во однос на предавања кои што ќе се држат од нивна страна на нашите членови. Втора работа што ја договоривме е за настапување барање средства од финансиски средства од меѓународни спортски асоциации. Тоа го тераме. Пред се тие имаат главната, да речам, главниот збор и главната иницијатива од нивна страна. Доколку се изнајдат средства финансиски, заедно ќе одиме на турнири во Шпанија. Тоа е во најава, меѓутоа колку ќе се оствари од тоа ќе видиме. Добро да пред се и од асоциациите такси, светски кои што даваат средства за таква намена за спорт се многу мали и многу специфични услови треба да се исполнат за да може да се учествува. Ние не сме ни спортски клуб кој како здружение на граѓани во склоп на значи Шаховската школа функционира во склоп на здружение на граѓани и тоа математичари и тука е мал проблем во нашата држава, да речам, финанси од републичко ниво не можеме да аплицираме, да земеме, бидејќи не сме спортски клуб. И имам најразлични проблеми со кои што се среќаваме, најчесто од административни. Наискрено, ние во Македонија имаме само еден лиценциран, да речам, со диплома шахист, тој е во Битола, и толку. Сите други кои што се тренери биле поранешни шахисти. Според законите на Македонија, треба да имате факултет завршено за физичка култура, физичко и здравствено, а физичко и здравствено до 92 година немале дисциплина шах. И сега тука доаѓаме до судирање. Едноставно, треба да ни издаде диплома факултет или сертификат факултет за физичка култура, а до 92-ро немале воопшто дисциплина шах. Сега веќе имаат, меѓутоа тие кадри се премногу малку и во Охрид немаме. Така. Многу се сеќавам, имавме ние клуб, шаховски клуб на времето во Охрид. Што се случи со него? Не знам, ете, не сме истражувале, може би, една од темите ќе ни биде следна за информативниот дел, каде замина тој клуб кој што го имавме. Порано многу верувам дека повозрастните ќе се сетат како и пензионерите дури на клупи седеа или играа шах крај езеро, на плажите се носеа шаховски табли, се играше шах. Сега некако шахот како шах како да изумира, како игра или тука кај нас, вие ве се обидувате да го вратите назад. Компјутерите некако сосема ни наметнуваат друг тип на игри кај децата и кај возрастните, ви со Константин, затоа почнавме да зборуваме. Дури и шахот го има како игра или на компјутер. Е сега вашиот став, со оглед на тоа дека станува збор за ментална игра. Дали има исто ниво на развој на мозокот и дали е исти начинот на игра доколку се игра против компјутер, против некој си замислен таму со играч или пак кога имаш пред тебе лице и го гледаш, па гледаш како размислува, може би и тука има некои цаки, да речем, по играта. Така. Значи, целова идеја за основање на Шаховската школа во склуп на Сдруженијето беше дека тие треба деца, пред се, кога навлегуваат во тајните, да речеме, на играта шах, дека подобро е да играат еден против друг. Многу често се учи од грешката на спротивниот. Значи, така, на тој што игра против вас. Додека има два типа и на игри кои што се на компјутер шаховски. Една е што е самиот значи сервер кој што е поставен од Шаховска федерација каде што изнајму каде што се веспаруваат сушност со некој противник кој што во исто време се наоѓа негде на друго место во светов и играте против него. Тука веќе имате поголеми можности да речам и да го победите, па и нека и изгубите, меѓутоа да видите каде тој ќе погреши. Додека онаа игра која што е инсталирана во самиот компјутер, како програма направена, таа секогаш го бира најдобриот потек. Так. Од неа, во зависност од нивото што сте го наместиле, многу често ќе се откажите. Немате едноставно ни мотив да играте, пошто цело време ќе ве победува. Ќе губите. Дечињава кои што доаѓаат меѓу себе,
некогаш ќе изгубат од ден, меѓутоа другиот пат кога ќе го победат, ќе рече тебе јас го научив тој термин што ми го кажа професорот, па еве сега сум го победил. Значи тука е она мотивација која што се постигнува доколку играте против жив противник да речам или соиграч, а уште повеќе ако и на ваша возраст. Значи имаме дечиња кои што дојде од оваа година, се на возраст да речеме 12-13 години и кога на почеток веќе губеле, ама после доаѓање 2-3 месеци почнал да победува, се јавува многу поголема желба за едноставно изучување на тајните на шахот. Ние се обидувме оваа година, значи е поднесен и проект до општината, сакаме летниот период да сме присутни на кејот. Дали ќе биде одобрен, ќе видиме. Значи уште немаме повратно дали е одобрен како проект. Со тоа што идеја беше да ни се обезбедат барем маси, другиот дел ние ќе го обезбедиме, маси и столчиња кои што ќе бидат поставени на кејот, а ние да речеме во период од 2 или 3 часа, летниот период, наши членови да се присутни таму, бидејќи самите реквизити, да речам, шаховските табли не можеме да ги оставиме таму, зашто ќе ги снима сигурно и ќе останиме после и без нив, така да играат и туристи, и љубители од на шахот од Охрид, да играат дали против наши членови или меѓу себе, но ќе видиме дали ќе биде прифатен како проект. Пред 2 години размислувавме да направиме шаховски парк, меѓутоа локација е многу тешко во Охрид да се најде за таква работа. Централниот дел, да. Так. Не само, значи, поголем проблем ќе беше после собирањето на шаховските фигури. Во Прилеп се направи, меѓутоа таму беше домот Марко Цепенков, одма до и задолжен човек од самиот дом на култура, кој што ги собираше во вечерните часови, па другиот ден повторно ги вадеш. Во Охрид таква локација, барем пред домот на култура, нема. Подалечниот простор што беше во опција, незаштитен, таму има детско игралиште, реквизитите ги кршат кој што се од метал, не па нема да се крши нешто што ќе е од пластик. Така да, бараме, да речам, начини да ги заинтересираме нашите сограѓани. Има голем дел кој што ќе продифлираат, ќе дојдат, ќе видат неколку пати како е што е. Е сега пред се од желбата на самите дечиња. Со сила не може ништо да се направи. Да, но на децата треба да им покажеме или да видат, па потоа ќе видиме дали ќе се заинтересират или не, доколку не видат каде. Така, спортскиот ден кој што го организира Црвен крст, ние секоја година излегуваме со шаховски табли, таму имаме доста дечиња кои што ќе дојдат, ќе пробаат, ќе видат. Е сега тие дечиња сами не можат да дојдат на часови, морат родителот да ги донесе, дали брзањето по пари, да речам, динамичното време на живеење, неможноста. Голем дел не можат да ги донесат. Имаме доста дечиња кои што беа талентирани, да речеме, во Лесковец. Проба, доаѓа, меѓутоа терминов кој што ни е вечерен термин е проблем. Значи, ќе дојде, немаше со што да се вратат. И престанаа да доаѓаат, а еден од нив беше и доста талентиран. Морам да признам, на првото паранство кој што беше, дете кој што вежбало, да речеме, само 2 месеци, да освои од 7 поени, 5 поени е навистина голем успех. Меѓутоа престана да доаѓа заради проблемот со превозот. А родителите не се секогаш во можност и да го носат. Значи, ете, шахот како игра добро е, нели, што имаме талентирани деца, веќе кажавме, и тоа многу талентирани. Мора да се изнајдат начини за да се обезбедат спонзори или на тој принцип нели функционираме во последно време, па некако да се зајакне оваа школа за да можат оние дечиња кои што се веќе наградувани и кои што добро навлегле во оваа игра да можат да продолжат понатака. Вие кажате дека до 12 години тренирате со децата? Значи јас тренирам најмладите, да речам, почетниците. 8 до 10 години, веќе 12, мислам, силни, да речам, ме победуваат, така да тука веќе презема методи. Методи Ангелковски е доста напреднат, пред се тој работи со неговите деца. Јован и Јана се негови деца, така да работи и дома со нив. Ги знае повеќе тајните комбинаториките кои што веќе им се потребни на дечињата кои ќе станат во категорија 12, 14, 16. Така да тој веќе тука презема. Е сега имаме најава, да речем, од две дечиња кои што доаѓаат кај нас. Дедото им е шахист, меѓутоа живее во Швајцарија.
Најава дека в година ќе се пензионира, па ако се врати... Да помогне. Да помогне, за да имаме поголем напредок со дечињата. Се надевам дека ќе сака. Најави дека сака, меѓутоа дали ќе се врати целава така работа. Покрај талентот, нели рековме, значи талентот мора да се има так, за било така која игра, но сепак овде веќе и се изучуваат потези. Така, се има морат тајни да се научат отворања, морат да се, значи кога ќе почнете да играте, ако противникот знае 15 потези, а вие сте научили само 2 потези, ништо не сте направили, не знаете што да му вратите. Толку многу отворања се, што искрено и е доста напорно. Многу често, за да се навлезе во тајните на шахот, треба долг период на тренирање. Знам, еве сега, дечињава што беа да речеме, меѓу првите до 18 години имаме еден Златков Антон, кој што работи, тренира во Гамбит. Има само 10 години, до категорија 10 години, во вкупна, значи во рангот на Опенот беше 6-ти, меѓутоа работи утро вечер. Значи, приватни часови, индивидуални часови. Така да во се мора вложување, ако сакаме да напредуваме. Мозокот мора да се тренира. Значи, за да се сватат комбинаториките, да се видат потезите, да се знаат 2-3 потези напред. Се тоа е тренинг. Талентот го откривме. Тоа е. Може да размислува. Има когнитивни способности. Дали ке... Значи, математиката заедно оди со ова. И ако научи шак, многу полесно ќе му биде математика. Ако научи математика, ќе знае многу полесно шак. Поврзани се и така. Так. Да. Константин, сигурно кога кидиш на надпревар, веднаш ги гледаш надпреварувачите и сите да ми се падне овој полесно, е? Ги знаеш сите? Знаеш кој како размислува, веќе се познавате? Па да, спрема возраста. Повеќе време играм. И повеќе тоа ги познавам, мислам, мои другари. Така, и се дружите сигурно, да. И приватни пред и после надпревари. Значи и од тој аспект е добро овој тип на надпреварување или се шират и познанства спрема генерацијски познанства и покрај тоа што сте од други градови. Кажи ми, знаеш ли кои се најпознати светски шахисти? Па Магнус Карлсен го знам. И тој е најдобриот. Много не пратам така, но сепак знам. Го знам само него. Така. Па добро, доволно си научил спрема возраста, искрено, но насочен си на играта. А има ли време дома и за да се завршат сите обврски за училиште, а и да се тренира за шах, да се оди во шаховската школа? Има ли време за се? Па да, има време за се. Во слободно време, секоја се наоѓа и тогаш играм шах. Значи ти така си го користи слободното време, пак со тренинг? Да. А за содругари има време исто? Да, има време исто. Ова е еден убав апел до оние кои што те гледаат во моментов твои врсници или помали без разлика, значи доколку се сака нешто може да се постигне. Па само до тоа јас морам да дополнам, значи Константин не оди само на шах, оди и на ракомет. Е, порече. Оди и на виолина. Така да, одличен ученик е на училиште. Утре ќе биде и на надпревар по математика. Значи имаше 100 поени, прво место имаше во категорија 6 деление. Така да, тоа е доволен показател дека не ги оптеретуваме многу искрено со шахот. И она прегеска што каже Константин, дека пред се поаѓаме од логичкото размислување да го развиеме кај дечињата, па потоа, ако се одлучат да продолжат со шак, слободно може да се продолжи со шак. Меѓутоа, не инсистираме по секоја цена да се запостави се друго, а да се напредува во шак. Пошто и такви случаи има во Македонија, кај што се друго се запоставува да се напредува во шахот или во некој спорт, независно дали е шак или кој, и да е друг. Ние се обидуваме едноставно кај дечињава, повеќе да развиеме логички, когнитивни способности, играјки шак, знаејки математика, да им помогнат всушност и во самата настава. Сиве дечиња што доаѓаат скоро, се, да речам, добри математичари. И голем дел од родителите, пред се, знаејки ги тие квалитети, ги носат на шахот. Така, значи, се пред се на желбите на децата, а не на афинитетите на родителите, што е многу битно во денешно време.
Така, мене ми останува нели да ви се заблагодарам што гостувавте денес во регионалната одва телевизија. Кажавме колку толку некои работи за оваа шаховска школа, но и за придобивките кои што може да ги имаат децата доколку од помали нозен или започнат да играат шах, но кажавме дека и не мора баш таа возраста да биде за почеток, дека никогаш не е досна да се започне со шах, значи не зборуваме за шах за надпревари, може и онака да се играат чисто за желба и за развивање на мозокот. На Константин посакал наистина многу успех понатака. Многу среќа во се што ќе работи, да се надеваме дека еве во некоја следна прилика повторно ќе те снимаме да ни се вратиш повторно со први награди, да бидеш успешен како што си и досега. Исто и вас да ви се заблагодарам што гостувавте во регионалната одва телевизија. Се надевам дека она што го планирате за во месец октомври ќе се реализира. Ние во секој случај ќе биде во една од општините кои што ги покрива регионалната одва телевизија, така да ќе ве покриваме и овој пат и ќе ни биде чест да ги пренесуваме оние податоци и информации кои што ќе ги постигнете токму таму. Ви благодарам за поканата. Се надевам дека значи ќе продолжиме со нашата соработка. Дури би сакал да ја подигнеме и на повисоко ниво, ако сте во можност, значи, наредниот турнир, да имаме и дневни известувања за тоа какви партии се одиграле и ви стоиме кој... на располагање так. За секи ни биде чест. Ви благодарам, се гледаме во некоја следна прилика. Почитувани, ова беше емисијата Импромту, денешната емисија посветена на шахот. Се надевам дека ви интересиравме со нешто го кажавме. И нели вообичаено секоја емисија завршувам со истото, останете понатака на регионалната одва телевизија. Имајте пријатна вечер.